Бајколенд. Аудио бајки. Лидија. Не ќе постоеше Зоки Поки, ако не постоеше оваа Лидија. Оваа Лидија што е голема до моево колено и што има очи како џамлии. Не ќе постоеше Зоки Поки, но ќе постоеше едно дете со едно обично име. Зоран. Кога првпат се сретнаа, Лидија му рече: „Како те викаат?“ А тој рече: „Зоран.“ „Не,“ рече таа, „ти си Зоки.“ „Зошто Зоки?“ „Скратено, така е поубаво. Ти си Зоки, Зо, Поки. Ако?“ „Ако,“ се согласи тој малку збунето, но и зарадовано дека ќе има ново име. Рече гласно: „Зоки Поки. Добра? Гледаш дека ти се допаѓа. Тоа ти е име.“ Навистина, тоа беше име. И оттогаш малечкиот Зоран како да стана голема и важна личност. Не дозволи никој повеќе да го вика со неговото старо име. А Лидија, што живееше на подолниот кат од неговата зграда, му стана најдобрата пријателка. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.